Почитувани гледачи, добро утро и добро дојдовте. 9 часот и 15 минути, редовен термин за емисијата 24 од Сесрце. Се надам дека ова утро сте позитивно расположени, дека сте со програмата на телевизија 24 Вести и секако очекувате интересна тема за разговор. Денеска во студиото повторно го имаме нашиот редовен и почитуван гостин, доктор Зоран Кстевски, филозоф и астролог, со кој имаме интересна тема на разговор, во која што редовно, како и сите гостувања, ве очекуваме и вас во втората половина со вашите прашања кон темата за која што разговараме. Денеска зборуваме за смисла и надеж за подобро утре. Верувам дека на сите ни треба надеж за подобро утре и дека сите бараме нешто што би ни го направило утрешниот ден да ни биде поубав од денешниот. Каде е смислата и надежта за подобро утре денеска во 24 од Сесрце заедно со доктор Зоран? Добро утро и добро дојдовте. Добро ве најдов. На самиот почеток, пред да го започнеме разговорот, јас да ви честитам наискрено за книгата која што ги сруши сите рекорди на годинешниот саем на книгата, за едно од најпродаваните книги на годинешниот саем на книга. Благодарам, Сања. Ете и со ваша поддршка, со убави мисли што направивме на ТВ24 Вести, се поттикна нашите почитувани гледачи и читатели да се заинтересираат за оваа книга, која што во денешно време максимално потребна, бидејќи злото и негативните вибрации, за жал, од сите страни се обидуваат да не нападнат. И сите наше имаат да се потреба заштитат. Така како да го најдат начинот како да се заштитат од злото и негативните вибрации, да се надеваме дека книгата ќе им помогне на сите оние кои што ќе имаат враца и дека ќе имаат едно подобро утре за кое што денес ќе зборуваме. Така, па всушност и навистина тие што ја прочитале сметаат дека им помага, им отвара една нова димензија на свес, ги буди кон себе развојот. Затоа што во денешно време мора да бидеме правилно информирани или што се вели духовно хранети. Со се што ќе ни го зајакне натрешниот капацитет. Бидејќи гледате разноразни надворешни влијанија кои може да не изместат. Ако не се концентрираме кон себе, лесно подлегнуваме и ја губиме и смислот и надежта и тогаш навистина нема кон што да се движиме. Да, денеска се чини дека луѓето ја губат некако надежта за подобро утре и се повеќе се песимисти и опфатени со негативните мисли дека веќе тешко може да се оди напред, дека се е мрачно, се е црно и дека се оди кон дното. Може би не сме нели далеку од реалноста и од вова нема вистина, меѓутоа, она што е најважно дека треба да ја најдеме смислата во подобро утре. Како луѓето денеска, во денешно време, да се потрудат да ја најдат смислата за подобар живот? Видите, прво мора да најдат начин како да се себе хармонизираат, да најдат своје мирно каче, на кое ќе престојуваат, каде што ќе ја почувствуваат светлината, убавината, хармонијата. Дали е тоа некаде во природа, дали некаде каде што се уживаат, дали во односи со некои личности кои што позитивно ги хранат. Клучно е, значи, да најдеме време за себе, фокус кон себе. Затоа што овој живот навистина не е лесен, исполнете со многу болки и страдања. Имаме разни искушенија, неретко и заради нашите близки, кои што некои од ги поминуваат низ лоши периоди, нешто недосваќаат, не недоразбираат, ние премногу очекуваме од нив, тие премногу очекуваат од нас и ние тука малку страдаме. А замислете во односите со непознатите личности за кои не знаеме кон што се ориентирани. Може некои се кон злото, кон негативната вибрација, сакаат да ни напакостат, манифестираат егоизам. Замислете работни односи каде што владее тотална несигурност, личниот доход колку ќе ни стигне, дали ќе го добиеме, колку ќе обстанеме на работното место. Замислете на здравствено поле, исто така постојат разноразни ризици, само воздухот колку може да биде загаден, да не загрози. Храната кој што ја консумираме веќе е дискутабилна. Колку не создава еден вид на хармонизираност. Од другата страна, самите со себе, нашите лични очекувања, може би премногу врзано со минатото, преоптоварено со некој нешто што ни се случиле, не правиме фокус на сегашноста, а камоли да размислуваме за перспективите лидината. И сега, која се концентрира нешто за тебе, а тоа за тебе ти е товар, тогаш ти како ќе се движиш храбро напред кон животот? Прво мораш да го различиш товарот, да видиш што е тоа што те пасивизира, што ти создава одреден немир. И затоа, нели, рековме фокус кон себе, преиспитување на собствени слабости. Значи, мора прво да го видиме тоа не. Па тек тогаш да се отвориме за да. Такво време дојде. Замислете само да бидеш највец и да вераш во некои вредности. А тие може не се вредности. И ќе се, што се вели, заблудиш, ќе станеш највец уште повеќе и тогаш ќе пропаднеш у бездната на животот. Зашто не си ги преиспитал слабостите. Затоа ние мора да преиспитаме слабости. Да видиме што е тоа што ми создава депресија, меланхолија. И дали е возможно константно да бидам у позитивно расположение, константно бидам оптимист. Не може ни тоа да бидеш. Затоа и замислете, во науката постои позитивна психологија, која приоѓа секој од позитивен аспект. Но постои критичка психологија, каде што ние
преиспитуваме некои аномалии, ограничувања и пасивизации кои што нас не оделечуваат од патот. И тие ни користат за да ние се подобриме, се хармонизираме, за да го пронајдеме излезот. Затоа што ако не ги види слабостите, како ќе одиш кон вредностите? И затоа мора да постои критички пристап кон самиот себе си прво, а потоа и кон надворешните околности. Тоа значи да имаш револт кон се што те заглупува, што те дистанцира од убавината, со се што ти создава одрен вид на несвесност за вистинските вредности. Да се отворат очите и да се гледа отворено кон сето она што се случува наоколу. Па видете, човекот е социјално суштество, тој комуницира со работа и со другите личности. Тој не е изолиран, тој мора да преиспита и кај другите што е карактеристика. Не може со секого да се отвориш. Ви замислете у љубовта да придеш кон секого со отворен гард. Од кај знаеш тој каков е? Што психолошки проблеми има? Гледате, психопатологијата се наметна во сите рамки. И во обществени рамки, и во што се веле односи помеѓу луѓе, каде што ние не знаеме кој психички колку е здрав, какви потези влече. Луѓето со нервите опаднаа, стресовите ги завладеа, некои зрачат негативно, некои се максимално позитивци и тие луѓе неретко се најмногу натакот. Затоа што пак освен што се позитивни, не го вклучуваат рационалното. Значи треба да преиспитаат, треба да знаат со кого се имаат работа. Прво да си преиспитаат зашто самите себе се трупаат со негативни мисли. Дали е објективно тој вид на немир, на стрес? Зашто, например, напаѓаат луѓе ради одредена фикција? Затоа што, нели, ние имаме односи со луѓе кои може да не напаѓаат. Не напаѓаат заради одредена фикција. Не ги преиспитале работите, умислили дека ние може би сме некако ориентирани кон некоја страна. Чекај, седни, разговарај, па преиспитај, отвори ги картите, па може не е баш така како што си замислуваш. Значи, тоа е една препорака за луѓето кои што од старт идат со негација. Но еве, ај ние да одиме само со негација. До кај ќе стигнеме? До никаде. Значи, се одиме критички го обсервираме. Но ако одиме само со афирмација, само наивно пристапуваме, без да преиспитаме слабости, тоа не е добро. Затоа балансот е многу клучна асоциација во која што мора се бара смислот. Смислот е дека постоиме. Гледате, Ник Вујачич, личност која што се родила без екстремитети, без раци, без нозе. Па нашто смисла, нашто волја. Не му било лесно во животот. Се соочува со многу тешкоти, како ќе бидам прифатен, дали ќе имам љубов, како ќе се развивам, натовар сум на родителите. Значи, без екстремитети. Значи, тоа малку мина се родиле на тој начин. Докторите на време тоа него преиспитале и кога веќе се родил бил шок и за родителите, посебно за мајката, но тој продолжи да живее. Нашол смисла, го вознигал духот, вложил во себе си, пред се ја фаворизирал надежта. Надежта дека ќе биде подобро. Тој имал надежда дека Бог ќе му даде раци и нозе, но тоа не се случило. Но затоа вложил во духот. Духот го зајакнал, ја вметнал волјата и вели, верувам во Бог секако дека сите нешто што се во нашите животи се со одредена причина. Може би и мојата болест или аномалија или состојба е со одредена причина. Автоматски тоа го потикнуло да биде огромен говорник, бидејќи располагал со тоа што му било на дофат. На дофат не му биле рацете, не му биле нозете, но му бил духот. Му била мудроста, му била интелигенцијата, му бил капацитетот и на основа на тоа се отворил да чита, да се усовршува, да се надградува и да послужи како пример за многумина кои што се здрави, а си умислуваа дека се болни. Да. Во неговата животна приказна всушност ни покажува колку е голема моќта на духот и на позитивната мисла и дека секој оној кој што сака да постигне нешто во животот, да создаде семејство, да биде среќен, задоволен и успешен, потребно да има само цврст дух и ништо повеќе од тоа. Ник Вујачич без екстремитети постигнал многу повеќе отколку многумина кои што ги имаат сите можности и се физички комплетно здрави. Меѓутоа, духот кај овој човек е она што е нешто најакото. Како да го задржиме духот да ни биде толку јак и како да се работи да духот всушност никогаш не падне ниско и покри сите проблеми кои што не навјасуваат секојдневно? Видете, мора да се направи избор, затоа што ние можеме да го избереме песимизмот и чувството на опаѓање, дека не ни оди ништо напред. Клучно е прво да имаме смисла, да видиме кон што се стремиме. Тоа кај младите посебно. Замислете, младите се креира. Првата асоциација дека човекот не е со вроденост до тој степен да ништо не може да промени. Напротив, човекот е делумно табула раса, значи бел лист хартија на кого се допишуваат. Што влие врз човекот? Прво, социјалните услови во кои живее се расте. Влијанието на родителите или на старателите, како го мотивираат, кон што го насочуваат, образовниот систем и она што таму се потикнува, потоа улицата и социјалната средина. Но најмногу со сената слобода на волја и јачината на духот. Ако ние тука вложуваме и се
конкретизираме, ние имаме опции еден ден да успееме, затоа што се што вложуваме еден ден ќе вроди со плод. Најголемото вложување само доверба, само почит. Затоа во оваа книга јас пишував и за среќа, и за задоволство, и за хармонија, духовен развој, само почит, само доверба, позитивен потек, фокус, концентрација. Значи не е само злото да го третираме и да речеме злото доминира, ете го околу нас, дај стегни се, затвори се, нема решение. Да не те зафати. Ништо не си направил. Ти мораш да го јакнеш духот, да утре кој ќе дојде негативната вибрација, злото или некои личности што се неосвестени, да знаеш како се заштитиш. Прво, да не им паднеш во канчите, во преградките. Да што гледате, а му паднеш, ќе те игра како сак. Ќе ти фрли може некој сендвич и ти сега немаш каде, ќе трчаш. Затоа што немаш дух, затоа што си зависен. Но ако си изграден, ако си самосвесен, од старт работиш, од никого да не зависиш. Ни од црвени, ни од плави. Зависиш од себе. На тој начин ги воздигнуваш вредностите, постигнуваш одреден вид на хармонизација и пренаоѓаш одреден смисла. Смислата е константно да напредуваме, да се усовршуваме. Имаме усовршување на духот, имаме усовршување преку навики, имаме преку искуства. Константно да учам. Учам од порази, учам од лоши искуства, учам од тоа што некој ми напакостил, учам од тоа како не треба да се однесувам. И така јас се градам себе си и го воздигнувам духот. Духот не е нешто што се добива преку ноќ. Тоа се добива ни се разни животни ситуации каде што ние сме се соочиле и со некојаш љубовни неможности. Сме се соочили финансиски прашања, сме се соочили со здравствени проблематики, но тоа не зајакнало, ни го гради имунитетот. Ние утре, кога тоа сме го осознале, ќе знаеме како да се спротиставиме. И затоа, знаете, она живење под стаклено звоно не е решение. Мораш да влезеш у борбата. Животот е борба, полно со искушенија. Бидејќи гледате, од разно-разни страни, ние добиваме атаци. Човекот е емоционално существо, колку му се појаќе емоциите, толку појаќе страда. Но тој мора малку да работи на рациото, на умот, да не биде само емоцијата. Што тоа подразбира? Да видиш каде си, со кого си и што се случува во твоето непосредно обкружување. Затоа што ни треба? Свес, информација. Затоа рековме, дај разговарај со блискиот, види, може имате некои нереални проблематики. Може би многу лесно тоа може да се реши, а ти си умислил дека тоа е преголем проблем. Нели? Чувство на неверство, чувство дека тука не е нешто чисто, чувство дека некој не посветува внимание за семејството, дека шета, дека се раздвижува и така натака. Значи, разговорот е многу битен или информацијата. Ние најмалку работиме на времето и на информацијата. Каде ни оди нашето време? Го растрошуваме за безвезе работи. Ви сега да отидеме ние ни центарот, ќе видиме колку кафаните се полни. Не сега, некаде околу Пладне. Ама во некои градови се инвестира, се работи, се вложува во себе си. Пак тек тога се ужива, се има задоволство. А ние немаме време за читање, немаме време за природата, немаме време за себе си, константно не трчаат мобилните, константно некому му притрчуваме зашто тој нон-стоп е во енергетска слабост, па му треба туја енергија, константно треба некому да му исполнуваме, константно треба некого да заштитиме, кој се заблудил и сам себе си и обшеството во некој си жив песок, и ние треба му притрчуваме за 2-3 сендвича, него да го спасуваме. А што правиме што луѓето надежда и смисла за подобро утре бараат во партијата, не во себе? Епа тоа е многу комплицирано прашање, знаете зашто? Затоа што се работи за самосвес. Вие гледате имаме разноразни бранители на разноразни опции. Прво тие личности имаат ли свој став да се определат за вистината за општото добро? Туку бранат не одбранливо. А за секого вистината е различна. Па различна, ама се знае доброто, позитивното е видливо, резултатите се видливи. Ако имаш огромна невработеност, ако имаш прениски лични доходи, ако населението ти страда, ако нема перспектива, ако младите ти се селуваат, ако образовниот систем предаваат разноразни простечни, да не речам, ептен подпростечни личности. Тоа е резултат, тоа е видливо. Ако парите ти се одлеваат во некои си изданија, во не знам какви асфалтни нешта, или во бетони, кои што никому конкретно не му служат. Ако народот ти се се повеќе и психички, и ментално, и емоционално, и пред се духовно заболува. Значи, тоа е факт. Ние не можеме тоа да го негираме. Но ние можеме да речеме дека тоа не е од вчера, дека тоа 25 години се произлегува, дека во секој систем гледало човекот го заблуда да го направат зависен. Да не мога подигнат свеста, да не се изградат критички личности. Личности со свој став. Некој го правил предходно, некој го правил сега. И тој некој предходен ги заглупувал, ги доминирал институциите, кои требале да му одработуваат, така некој друг дошел и истото го направил. Не се пробудила позитивната свест. Свест за народот. Но кој е тука виновен? Самиот народ, кој што не работи на себе си, може би нема избор, ама може би од другата страна, тој некој што е избран е дел од народот и тој е само вистинска слика за она што е народот.
И затоа тука сега кога народот е таков, на таквиот народ му треба вистински квалитетни продуховени личности. Личност на пример на значење на вредност кој ќе го продвижи, како што во едно семејство родителот, таткото најчесто е асоциација за авторитет за пример. Ако тој тука киксне, што ќе правиме со децава? Автоматски исто во училиштето, ако професорот него бидува лошо предава, не е активен, не доаѓа на предавањата, на тогаш што ќе очекуваме од студентите или учениците? Значи, примерот е најголемата слабост. Ние тука кикснавме, бидејќи обичниот народ во најголема мерка ја нема свеста самиот да се води. Него му е потребен некој да го води. Гледате на времето култна личност, ги лепеа сликите од разноразни, ги правеа богови. Во религиозна гледна точка, истото тоа го правеа со некои свештеници, папи и ред други личности, или пак со ориентација кон Бога. Значи, човекот не работи на себе, најлесно му е да префрли одговорност. И да рече, овој треба да размислува за мене, што во еден предходен систем социализам му одговараше. Партијата, ЦК, така наречените функционери, избрани личности, елитисти, они одлучуваа за него. Му дадоа некој си личен доход, му овозможија да оди по годишни одмори, му дадоа покрив над главата и овој задоволен. Овие што другото, што го имаа кремот, не е битно. Овој беше задоволен со малку. Значи, нема пристап да ги промени нештата на подобро. Туку се задоволува, се умртвува и вели, па добро е. Ама тоа добро, еден ден ќе те однесе у безната. Затоа што е така наречено добро. И кој ќе видите вие, 25 години ние идеме кон безната, не одиме кон врвот. Заради недостаток на критичка свес или недостаток за чувство за општото добро, секој гледа со тесен интерес. Дали добил 2 или 3 сендвичи, дали му дале плюс некој си тамо Кока-кола, дали некој некој му овозможиле да му ги вработат децата, дали ваму некаде служи некому затоа што смета дека преку тоа најлесно ќе успее, не се има однос кон себе си. Кога немаш ти однос кон себе си, како да има надворешната средина однос кон тебе? Не може да има, затоа што третира како личност која што е лесна за манипулација. И автоматски, на тој начин, ние не изградивме поединци, вистински водачи, со капацитет, со вредност, кои ќе придонесат. Така што и таквите поединци искреираа некои други поединци подредени на таквиот врвен поединец, кои што ќе бидат само послушни и исполнувачи, а не со критички присвет. Тоа асоцира дека недостиг на интелектуална вредност. Тука најмногу ние киксавме и второ, недостиг на одговорност и недостиг на должност. Но пак ќе речам, ова не е од вчера. Ова се провлекува и за оваа одговорност, за оваа состојба сите се одговорни. Дури народот. Не сите од народот, но поголем број да. Затоа што биле заблудени или биле прелажени или може би самите се вовлекуваат на лажните вредности. И вие замислете во денешно време да се нема став. Или пак да се има став, а да бранам ја нешто што е негативно контра етиката. Како е, нели јасно се филозоф, етичар? Како да одбранам некој нешто кој не се со одбранување, кој што се контра на етика? Кај што и асоцира дека се е релативизирано, дека не знаеме што е добро, што е зло, дека тоа е само една сугестибилна димензија која ја кажува одреден поединец. На кој темел ние ќе се потпреме? Земете го тоа во семејството. Ако родителот едно ги советува децата, сосема друго прави. Земете го во образованието, исто така. Земете го во медицината, односот на докторот. Значи, нештата се многу јасно втемелени. Сега ќе ви кажам за некоја наредна емисија за Конфуција, кинеската мудроза. Ете какви темели поставил, кои се поуки Конфуција наметал и кинеското друштво се развило се до појавата на комунизмот. Кога овие малку удриле на тие граѓански движења, наметнале една поинаква идеологија. Но тој темел се вкоренил. Темел на вредност, темел на општествен напредок. Останал и дисциплинираност, посветеност. Ние овде ќе направиме една кратка пауза, секако ќе ги поканиме и гледачите на 24 од се срце, доколку имате некое прашање поврзано со денешната тема, секако тоа е смислот и надежта за подобро утре, ве очекуваме веднаш по краткиот блок реклами. За сите супергерои, принцези, автомобилисти и забавувачи, омилените сокчиња доаѓаат во добро познато пакување. Вива сокчиња, избрани од децата, одобрени и препорачани од Сдруженијето на педиатри на Македонија. Вива сокови, природно си е природно. Thank you.
пролетна акција. Цел еден со екстракт од гел од полжав ја регенерира вашата кожа од акни, дамки, лузни и стрии. Истражувањата докажуваат дека цел еден делува ефикасно при проблеми со кожата кај сите генерации. Искористете ја пролетната акција и купете цел еден гел со 30% попуст и добите крема за раце како подарок. Достапно во сите аптеки и веледрогерии. Мама знае колку е важен појадокот. Несквик со OptiStart формулата совршено го надополнува млекото со хранливи материи. Заедно со витаминот D и цинк, содржи и железо кој допринесува за развој на помнењето и концентрацијата на децата. Несквик OptiStart. Збогатете ја чашата со млеко. Имате пожар во стомакот. Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Продолжуваме понатаму со темата на денешниот разговор, смислот и надежта за подобро утро, она за која што денеска зборуваме. Ни останува уште малку простор за емисијата, но пред да продолжиме со разговорот со филозофот и астролог нашиот редовен гостин доктор Зоран Кстевски, да чуеме дали веќе имаме некого на линија. Добро утро. Драги, тука. Добро утро, драги. Повелете, во програма сте. Ме интересира за доктор, јам скинат мускул, сакам да го прашам. Скинат мускул нешто. Не знам дали не следите од почетокот, доктор Зоран Кстевски, филозоф и астролог, со него зборуваме на тема смисла и надеж за подобро утре. Може би ќе се јавите кога ќе имаме доктор кој што би можел да одговори на ова ваше прашање. Ви благодарам за јавувањето, веројатно дека гледачот има некое прашање кое што не е соодветно за вас, но ние ќе се продолжиме понатаму со разговорот на темата на која што секако денеска разговараме. А го споменавте во првиот дел од емисијата познатиот мотиватор и говорник Ник Вујичич, кој што без екстремитети во својот живот успеа да постигне се она што секој нормален и здрав човек може да го постигне и многу повеќе од тоа што луѓето кои што ги имаат сите екстремитети постигнале. Ќе зборуваме за ова малку понатаму, ќе му дадеме предност на гледачот кој што сега е на линија. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете, во програма сте. Поздрав до господин Зоран. Значи, многу го почитувам неговите размислувања, значи премногу, и не знам зашто не е повеќе така на телевизија, затоа што стварно цела се претворам во ово кога е он у емисија. И сега ме интересира нешто, само да ме објасни на брзина, зашто, кои се тие луѓе, имам луѓе во мојата околина што се сигуваш во право. Дури и кога јас го величам до господинот, пошто му се дивам, нели, и на него ќе му најдат мана, и на психијатарот кај што бе, и на него му најдам мана, и сега, како јас у тие моменти да се однесувам, затоа што јас мислам дека тие се стварно нешто нели, измислени луѓе, и сега тие го негираат тоа, и секогаш они се се во право, и за времето, и за било што, било каква дискусија да имаме, тие се се во право. Како да се справам со тие луѓе, многу ме интересира што ќе ми каже гостинот. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, имаме такви луѓе кои што секогаш критични. Да. Па има такви луѓе, навистина опиени со тој песимизам и критицизам, и кои што гледаат да ги најдат слабостите кај другите, него будат во нив афирмативното, позитивното. Туку само перцепираат како нешто не е добро.
И тие се така опиени и така действуваат и треба голема мудрост да се заштитиме од нив. Јас и во оваа книга «Заштита од злото и негативните вибрации» ја опишав како енергетски вампири, кај што нели дадов преку 17 типови на енергетски вампири. Може да прочитаат нашите почитувани гледачи. А каде може да ги најдат книгите? Еве да им кажем се, конкретно на гледачката која што се јави, таму може да го најде одговорот на прашањето. Па ги има во Топер, Култура, Табернакул, Или-Или, Антикварница број 3 на Плоштад, сеја во Струмица и Прајќан, во Битола, во Охрид. Значи ги има, нека прочитаат, има сите методи. Зашто овие негативци ве се многу опасни. Ако ги се привикнеме на нивните ставови, нивните критики, многу лошо ќе поминеме, бидејќи сами себе ќе се токсицираме. Зашто јас да го примам тоа кое што мене ме изместува? Така, имаме повторно гледачна линија, да чуеме кој ни се јавува. Добро утро. Добро утро и поздрав. Поздрав и до вас, повелете. Јас сум малце по возрастен. Така, прашам. Несреќен и задоволен човек не може да биде така. Значи, животот, ако те е стапнал, не можеш ти да се опреш со некој. Колку да сакаш да си позитивен, несреќите кои си ги дозвол, не можеш да ги издржиш. Како понатаму? Материјално имам, ама ја за мене мислам дека луѓето се најголемото богатство. Ако ги немаш, ти ништо немаш. Добро. Ви благодарам. Ке го чуеме и следниот гледач кој што го имаме на линија, па ќе ви дадеме. Ало. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете во програма сте. И голем поздрав до гостинот. На вистина, од неговите мисли, од неговите излагања сум одушевен, така да речам. Немам зборови, значи. Ги лапам неговите зборови, неговите совети. И затоа би ве замолил почесто. Во вечерните часови, кога луѓето се тука, не се на работа, да господинот го давате на телевизија, почесто, што почесто, да не освестува, да не отпара, да одбра нашата душа и нашата свест, како треба да се поднесуваме, воспитуваме, образуваме и така натак, и како младите да ги воспитуваме, воне дуг во кој што господинот зборува. И на крај ќе го замолам, каде можам книги ви негови да ги најдам? Одма би ги купил. Така, ви благодарам за јавувањето. Ние секако ќе разгледаме можноста што повеќе да го имаме доктор Зоран Крстевски на нашата програма, секако тоа е затоа што вие го сакате и го барате. Ние сме тука во ваша служба, секако се она што нашите гледачи сакаат, ние сме тука да ви го донесеме на ТВ екраните. Накратко за првиот гледач и повторно секако за книгите. Да, ги има, како што кажав, сега и во Струмица, во Охрид, во Битола, во Топер, Табернакул, Култура, Антикварница број 3, да. Кај што се поевтини. Знаете, таа книга набра наприв поевтина за да читаат луѓето, за да најдат еден кодекс како да се заштитат од злото и негативните вибрации. Но и ве се да продолжам со нашиот почитуван гледач, на кого многу му благодарам, се убавите зборови. Во право е апсолутно. Јас себе, баш тоа вчера го размислував. Гледав некои политички дебати, па таква негативна вибрација од некои личности, такво едно зрачење, па не се издржува, верувате, Сања. Значи, такви едни демагоги, дури едните исти експерти ги гледаме, се вртат дали од една и од друга страна, да едноставно не се издржува тоа гледање по тие програми. И автоматски, ние што решаваме со тие, би рекол, константни политички дебати, константни гостување на турбо фолк пејачки или не знам какви музички мисли, константно со турските серии. Па имаат ли тие малку интелигенција таму одговорните во некои национални телевизии? Па понуди нешто друго, дај му малку духовна храна, мотивира го човекот кон самосвеста, малку мотивира го кон позитивната енергија. Зашто да нема такви мисли? Зашто продуцентите не работат на тој начин? Па до кога ние само заглупување и оттргнување од вистинските вредности на живот? Треба освестување на народот, секако и на гледачите на ТВ програмата. Имаме повторно некого на линија, да чуеме кој ни се јавува. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете. Воодушевена сум од вашиот гостин. И не само сега, туку секогаш. Благодарам. И само сега, не сакам да ви одземам од времето, да прашам, зошто не репрезентирате уште еднаш да има, например, за овие емисии, што кога он гостува, да ги давате уште еднаш през неделата. Така, ви благодарам, секако ќе го разгледаме ова прашање повторно. Ајде, ќе ве молам тоа. И се надевам дека ќе имаме простор да го репрезираме гостувањето на доктор Зоран Крстевски, да чуеме кој е следниот гледач. Добро утро. Добро утро. Повелете, во програма сте. Јас би сакал да ве дигнам на една повисока димензија, ако може. Вие се зборувате во ред, но што ќе правиме со тоа што ние како биолошки существа сме директно
контролирани од некои поголеми сили на светот, и хемиски, и електромагнетно. Са, ја нема да ви губам време. Вчера беше ведро, денес е ведро, деновиве ќе погледнете нагоре, има едни авиончиња, оставаат траги, не прскаат, познато е како кемпел. Ве молам коментар за сето тоа, ако може бидејќи ја гледам луѓе околу мене последните 2-3 години нервозни, ополени, магли и сето тоа, а луѓе во само филмов се врти и политика, банки, нема слобода, ве молам на некоја повисока димензија со човештво, ако може коментар. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Да, па добро, тоа е теорија на заговор, но има тука опции да се разгледа. Дејвид Айк, например, ги работи тие прашања и некој голем број на автори, кои што преиспитуваат дека некои од новиот светски поредок наметнуваат и намерно заглупуваат народ. Дури има тенденција да се намали бројот на човештвото. Исто тие по разни методи гледаат да манипулираат и предизвикуваат економски рецесии, војни, удираат врз свеста на човекот, манипулација преку медиуми и така натака. Така што тие прашања треба да се разгледаат. Ништо тоа не е случајно. Тоа од Билдбергушката групација уште од 50-тите години на предходниот век почна да работи во една друга насока. Затоа што гледате, филозофијата на златното теле сериозно се наметна. Дури удри врз сите духовни, би рекол, етички прашања на постоењето. Тоа златно теле во преден план го стави капиталот, губењето на свеста на човекот и предизвикување страф и зависност. Кога гледаме ни во светски рамки и тероризмот и економските рецесии и ред други нешта врзани со екзистенцијалната тематика, му предизвикуваат на човекот стегнато страф, го закочува. И гледате загадувањето на воздухот. Гледаме разноразни опасности кои што се надвисна, веќе питката вода за пиење и многу други нешто. Така што некои теории на заговор, кои се сметаат дека се фикција, не се знае, треба да бидат преиспитани, но еве Сање тука ќе кажам. Јас и правам емисии на други медиуми. Еве, че злоупотребам се ова, секој четврток од 20 часот на АТВ, преку 90 минути. И моите емисии ги има на YouTube, како и оваа емисија, и они ги гледаат. Таму имам посеофатна анализа. Намерно, за да прозвучам и прозрачам по-долготрајно. А вака овие кратки елаборации ние не можеме се дофатиме. И оваа тема се надевам дека утре ќе биде обработена во таа емисија «Позитивни вибрации». Имаме повторно гледач ние овдека на линија, па да чуеме кој ни се јавува пред самиот крај на емисијата. Добро утро! Добро утро! Повелете! Ана на телефон. Почит до господинот Зоран. Го обожавам, ги имам сите негови книги, го слушам секогаш и сакам да му кажам дека многу сум променета од како ги прочитав неговите книги, го слушам и се додека има нешто ново, јас и понатаму ќе ги купувам, ќе ги слушам. Прекрасно зборува, позитивен е и би требало сите да ги имаат книгите за да бидат да не бидат нервозни, да не мислат лошо, да уживаат во неговите книги. Голем поздрав уште еднаш и голема почит да не. Мене ми е навистина драго што е така. Ви благодарам за јавувањето. Да го чуеме и следниот гледач на линија. Кој ни се јавува? Зоран од Прилеп. Повелете, добро утро. Не би имал никакво прашање. Би сакал и порано си имам јавено да прочитам нешто во контекст со темата. Нешто што имам од поезијата напишано. Так, јас ќе ве замолам доколку е возможно, затоа што времето ни изминува, тоа да го сториме во некој од наредните или секако да ја споделите вашата поезија на страната на 24 вести на Facebook, па таму сите да можат да уживаат во вашата поезија и да ја прочитаат. Ви благодарам за јавувањето. Зоран, сме пред самиот крај, немавме можност да го чуеме гледачот, па, се надевам дека ќе да одговориме на некои прашања. Благодарам на сите почитувани гледачи. Тоа е мојата теорија, постојат добри луѓе што ценат, што респектираат, што се благодарни. Крај. Мора на тасот на позитивното да преовладаат добрите, за да овие другиве негативциве полека-полека паѓаат. Во тој контекст и книгите со поука, со асоцијација како ние да се изградиме, хармонизираме и во овој случај на еден наш почитуван гледач да му одговорам. Колку да е тежок животот, колку да има болку и страдања, не смее да се откаже од позитивното. Рече како да бидам позитивен, како да имам надеж, мора да се има надеж. Седека човекот постои, дише, има некоја опција нешто да промени. Само треба да го направи изборот и се е метод Сања. Само треба да најдеш полека еден чекор по еден чекор, зашто и најдалечниот пат почнува со првиот чекор. Малку од малку да се развижиш, да не стоиш у место. Стоејќи го имаш тој статус во кој што те влече надолу. Но тоа се работи и преку свес, и преку елиминирање на некои емоционални повреди од минатото, кои што се ние немаме простор да ги елаборирам, ќе ги прочитаат во книгите. Колку нас емоцијата, амигдалата ни создава немир, страф и кочница. И тоа ни влие на нашето свесно расудување на рационалитетот. И колку е битно да дојме до таа нулта граница на поле на емоција. Но тоа е се процес и тоа воопшто не е лесно. И тоа е работа на себе си, и тоа е будење на своите капацитети, но на крајот на криштот е тоа нешто и Буда го асоциирал. Пробуди се.
почни да ги согледуваш нештата на реален начин. Не дозволи да те манипулираат воден. Водат на оние кои што не се самите себе си освестени. И затоа ете убаво нашите почитувани гледачи рекоа и перцепираат и диагностицираат, за жал, како намерно да се заглупува народот, да се држи ублажено незнаење, му се бутаат едно те исти програми, не му се буди една поинаква духовна храна, која што дефинитивно ќе го разбуди самиот себе си, а кога ќе се разбуди, тога станува можеби опасен за некои негативци, бидејќи ќе знае да разликува добро од зло. Зоран, јас ви благодарам за одвоеното време и за денешното гостување, што разбудивме кај гледачите да размислуваат позитивно и во насока на подобро утре, дека секако смислата и надежта постои, треба да се бара најпрво нели во самите нас, кога самите ќе промениме некои работи, ќе се променат секако и на пошироко. Ви благодарам за гостувањето. Се гледаме повторно во нашите гостувања, во вашите гостувања во нашите емисии, а ние дотогаш секако продолжуваме редовно секој работен ден во 9 часот и 15 минути да бидеме тука за вас, нашите редовни гледачи на 24 од се срце. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам убав и пријатен ден, секако со позитивна енергија, а ние се гледаме утре повторно.